Невладиниот сектор во Европската Унија е најдобар начин е преку последната посета, преку посета на Могерини минатата недела во Скопје. Таа ја започна својата посета со средбата со граѓанските организации и ја искажа целокупната поддршка за нивната работа, затоа што, како што таа кажа, таа е свесна дека тие минуваат низ тешки времиња. Зошто го кажа тоа? Затоа што навистина воодушевени сме од фокусот и вниманието кое што институциите кои што треба да бидат независни во последно време се насочени кон граѓанскиот сектор. И колку е лесно собраните информации во овие истражувања се објавуваат во јавноста преку прекршување на законот и прекршување на основните човекови права. Европската Унија го гледа организациите од јавниот сектор, од граѓанскиот сектор како витален партнер за донесување одлуки, за да се постигне политички прогрес во модерно и демократско општество. Клучно е да се има поддршка, активна поддршка од граѓаните и нивните организации, да им се овозможи на луѓето да земаат активни одлуки, активни учество во донесувањето на одлуките, и тоа е важно за легитимитетот, за јавните институции и за работата што тие вршат. Политиките ќе бидат најуспешни доколку се засновани на широка консензус и соработка и работа во општи интерес. Зајакнато граѓанско општество во својот диверзитет е клучна и интегрална компонента на секое демократско општество и е самото по себе многу важно. Граѓанското општество носи плурализам, еднаков развој и инклузивен растеж. Граѓанските организации имаат капацитет да ги претставуваат, да ги бранат и да повикуваат на малцинствата, на социјалните групи кои што се вулнерабилни. Исто така можат да поттикнат и развој на човековото, на општеството. Граѓанските организации често се ангажирани во иницијативи за поддршка во партиципативната демократија и транспарентно и легитимно владеење, исто така и во вакви ситуации. Синергијата помеѓу граѓанското општество може да помогне во поддршка на квалитетот, социјалната инклузија и системскиот развој. Овие синергии се клучен елемент за зајакнувањето на демократското владеење. И Европската Унија и го признава значењето и конструктивната улога помеѓу владата и граѓанскиот сектор и ќе ги промовира и понатаму.